Почитувани, добар ден, ги следите вестите на Канал 8. 10 години од постоењето одбележа Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а најавите дека и Кочани ќе стане академски град не се остварија. Десетина години подоцна кај нас ја нема студентската раздвиженост, ниту пак очекуваниот економски ефект, току факултетите се префрлија во седиштето на Универзитетот. Со пригодни свечености беше одбележена 10 годишнината од постоењето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што во изминатиот период стана една од високошколските институции во кои државата вложи значителни финансиски средства. Во рамки на јубилеот беа промовирани нови доктори на науки, како и каталогот на изданија на Универзитетот во изминатиот 10 годишен период. На свечеността беше речено дека, иако е најмлад универзитет во земјава, тој во изминатата деценија создаде добри образовни предуслови и во негов состав денес функционираат 15 факултети и академии. При тоа и вработените и студентите успешно одговорили на предизвиците да се инвестира во објекти, но и да се реализира образовната и научно-истражувачката дејност. После 10 години сме горди на она што го направивме, не треба да се срамиме од она што го направивме, угода е респективна установа со солиден квалитет во делот на наставата и во делот на едукација на студентите, респективно во делот на истражувањата, во делот на меѓународната соработка и мислам дека градот Штип и не само градот Штип, и Република Македонија со ова установа доби многу голем придонес во делот на квалитетот на високото образование во Република Македонија. И додека се зборуваше за успесите и постигањата на универзитетот во изминатите 10 години, некако тивко изостана фактот дека не се остварија најавите и очекувањата од и Кочани ќе добие дел од академскиот колач. Правниот факултет, а по него и економскиот и машинскиот, кај нас работат само на хартија, додека во пракса ја нема студентската раздвиженост. Ваквите инвестиции се покажаа како економски неисплатливи поради малиот број запишани студенти и големите трошоци за доаѓање на професорите и останатиот наставен кадар. Преселбата на правниот факултет од Кочани се актуализираше уште пред 6 години, кога во Штип беше префрлена правосудната насока. Во истиот период стартуваа и студиите по новинарство и односи со јавноста, кои од самиот почеток се реализираа во универзитетскиот кампус. Кај нас се реализираше само наставата на студиите по јавна администрација и примената политика и дипломатија. Во меѓувреме, и тие активности запреа, а ниту наставата на економскиот факултет не заживеа. Дали поради оценките за економска неисплатливост во Министерството за образование или во самиот универзитет, од факултетите во Кочани на терен остана само таблата со називот на високошколската установа. Комуналните инспектори бараат до прецизирање на законите за прекршоци за обшта управна постапка. Теоријата на теренот наидува на низа пречки и недоречености. Измените во Законот за обшта управна постапка и Законот за прекршоци, наместо да ја олеснат работата на комуналните инспектори, тие дополнително ја искомплицираа. Инспекторите се претворија во административни службеници на судовите. Се пожалија општинските комуналци кои заседаваа во Виница. Различни општини со различен пристап во толкувањето и практикувањето на законодавните решенија. Во Законот за обшта управна постапка со неговото донесување се исклучија донесувањето во постапката заклучок за завршување на постапката. Но никаде во никој дел од законот не е укажано како се завршува таа постапка, дали со одреден записник или со одредено решение, кој ќе биде подкрепен тоа решение или записник со одреден правилник, сепак треба да се има законска регулатива на тоа решение или правилник кој што ќе биде донесен. Исто така во Законот за прекршоци, кај што се сретнахме, одредени општини, одењето на управната постапка по делот на поравнувањето се го вршат директно инспекторите. Со тоа што ги собира податоците во однос на бројот на вработените во Централен регистер за приходите и во судот, дали е осудуван или не осудуван. А додека во одредените општини, тоа директно самите судови. Апелот до оние кои ги носат законите е со едногласна поддршка од сите кои секојдневно на терен директно се засегнати со оваа проблематика. Ќе побараме правно мислење, да видиме кој треба да ги собира тие податоци, дали судиите или ми. По случај, ако не ја прифатат постапката за поравнување, па ние би апелирале да
нови измени во тој дел од законот, каде ќе се дефинира кој на кого му се надлежности, дали на судот или наши се надлежностите. Ние ќе бараме да се допрецизира завршувањето на постапката. И ќе бараме од Министерството за информатичко општество еден правилник кој децидно или рамка на водењето на правната постапка. Кој ќе дојдат управните инспектори да се барат, да знаат што барат и ние да знаеме што треба во еден предмет да се одржи. Председателот на Сдруженијето Гоце Георгиев на седницата ги сподели своите искуства од неодамнешното студиско патување во Америка, а при Рајки тие да аплицираат и да ги видат американските практики во управувањето и селекцијата на отпадот. Расте бројот на тешки кражби што се случуваат во домовите на граѓаните. Упатените пријави во полициската станица Кучани потврдуваат дека мета на криминалците се живеалишта во кои не престојува никој. Поради што од полицијата упатуваат апел до граѓаните да преземат превентивни мерки за да си го заштитат имотот. Кратците во Кочани повторно не мируваат. Граѓаните се жалат дека криминални групи ги посетиле нивните домови и во повеќето случаи им однеле вредни предмети, пари и покукнина. Најчести локации каде што оперираат групите биле во околината на улиците Скопска и Охридска, при што мета им се куки чии собственици се во странство или во нив извесен период не престојува никој. Според информациите, кратците доаѓаат со понеколку возила, се паркираат на крстосниците или на локации каде има поголема раздвиженост за да не бидат лесно забележливи. Потоа, едната група проверува по куките дали домакините се дома, а другата чува стража и внимава да не најде некој од соседите или собствениците на објектите. Веќе биле забележани неканети гости, кои по предупредувањата имале неуспешен обид за кражба и бегале преку соседните дворови и огради. За случаите веќе била известена полицијата, од каде потврдуваат дека се влошува состојбата со криминалитетот во регионот. Констатиран е пораст на имотните деликти, односно зголемен е бројот на регистрирани тешки и други кражби. Затоа и упатуваат апел до граѓаните и тие самите да преземат соодветни мерки со кои ќе го намалат ризикот да бидат ограбени. Апелот се однесува на граѓаните од општините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево, и со него се препорачува да се заклучуваат вратите и прозорците во станот кога од него се излегува, па дури и во период кога станарите се наоѓаат дома. Кога во домовите нема никој, превентивно треба да се остави запалено некоја од светлата, а во вечерните часови да се осветли секој надворешен влез, дворовите, вклучително и гаражните врати. За сите сомнителни лица кои се движат во близина на домовите, треба да се алармира на телефонскиот број 192. Создаваат нервоза кај луѓето, прошируваат зараза, но и ги напаѓаат граѓаните. Кочанци и годинава мака мачат со наиздата на чавките и гавраните, кои што се пренамножија, посебно на дрвјата, кај паркот во Кочани. Добрите познавачи на птиците со совети за заштита. Најбрзи проширувачи на зараза се затоа што за храна слетуваат над градските ѓубришта. Во центарот на градот, во паркот во Кочани, кај монополот, кај болницата, кај кругот на гимназијата, кај бавчалукот. Граѓаните на Кочани почнаа да се жалат од пренамножувањето на чавките, од кои луѓето имаат само штета. Со гракањето создаваат нервоза кај луѓето, а прошируваат и зараза со нивниот измет. Секоја вечер може да се забележат огромни јата на чавки мешани со гаврани, како гракаат посебно во вечерните часови. Добрите познавачи на птиците велат дека кај нас ги има околу 4000 на број и објаснуваат зошто дојдоа гавраните и чавките и ги има во толкав број кај нас. И они дојдоа за тоа што животната средина ние во Кочани и Кочанска им е уништена. Они живееа во орманите. Па сега ако се качите од кај Асном или од кај споменикот на Лукубија, погледнете, не можете да видите едно дрво во Кочанска Котлина. Каде да живеат, каде да гнездат? Често чавките биваат напаѓани и луѓето. Минатата недела кај споменикот на Никола Карев во паркот на Револуцијата, од чавка било нападнато дете, но за среќа поминало без повреди. Таквата слика на пренамножување на чавките во Кочани ја има секоја година. Бојаджински додава дека тешко можеме да се заштитиме од нив, затоа што се пренамножени во нашето подрече.
Неколку дена по најавата на Канал 8, Обштина Зрновци започна со изградбата на најавениот стационар за бездомни кучиња. Градоначалникот Блаже Станков информира дека е набавена оградната мрежа, а се подготвуваат и боксовите за сместување на кучињата. Со градежните активности ќе се започне в понеделник. Општина Зрновци започна со реализацијата на идејата за изградба на стационар за кучиња, кој што ќе биде лоциран во кругот на фабриката за селектирање на комунален смет во Зрновци. Истиот ќе зафаќа површина од околу 100 метри квадратни и во него ќе бидат лоцирани неколку боксови за сместување на кучињата, а истовремено стационарот ќе нуди и третман на заловените кучиња. Истретираните здрави кучиња ќе можат и да се посвојуваат. Градоначалникот на Општина Зрновци Блаже Станков истакна дека предупредувањата до собствениците да се ги приберат кучињата даваат резултат. Низ населбата последниве неколку дена може да се забележат се помал број на кучиња скитници. Станков информира дека е набавена оградната мрежа, а се подготвуваат и боксовите за сместување на кучињата. Со градежните активности ќе се започне в понеделник. Од Обштината најавуваат и ангажирање на фирма која што стручно ќе се грижи за заловување на кучињата скитници и нивно третирање. Инаку, група младинци од Кочани и Зрновци целосно го подражуваат градоначалникот Станков за идејата за изградба на стационар и се нудат за помош во третирањето и хранењето на кучињата. Со свечена академија на која настапија учениците беше одбележан патрониот празник на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Музички точки, афоризми, поезија, стихови, глума и хор. Вака беше одбележан патрониот празник на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, кога во преполнетата сала на Центарот за култура Бели Мугри сите се забавуваа и опуштија со афоризмите кои што ги подготвија учениците. Присутните ги поздрави веде директорот на училиштето Доне Донев. Мислата што Србо Ивановски ја кажат, вие кренавте раце за да бидат тие мост за вечноста што пред нас стои. Ете, гледате, гледаме дека ние креваме и градиме мостови за вечноста што пред нас стои. Со ова потврдуваме дека нема да го заборавиме заветот на генерациите што биле пред нас. Во текот на вчерашниот ден, професори и раководниот тим на училиштето положија цвеќе на бистата на Сантов во паркот на Револуцијата и во училишниот двор. А во училиштето беше пуштен во употреба нов кабинет по физика и беа соопштени резултатите од наградниот конкурс за најдобра литературна и ликовна творба. Учениците и наставниците од училиштето Раде Кратовче со планинарски марш се придружија кон одбележувањето на годишнината од смртта на правоборците Лјупчо Сантов и Раде Кратовче. Тие го посетија споменикот на местото на нивното загинување и положија цвеќе. Спомен обележето на местото каде што пред 73 години загинале правоборците Лјупчо Сантов и Раде Кратовче во близина на селото Главовица, го посетија учениците и нивните наставници од основното училиште Раде Кратовче. На споменикот издигнат во нивна чест, учениците положија свежо цвеќе и приредија кратка, пригодна програма со песна посветена на нивниот патрон. За да стигнат до самото место каде што се наоѓа споменикот, тие пропешачија околу 15 километри. При тоа почетното место на маршот беше од селото Цера, докаде што стигнаа со превоз обезбеден од локалната самоуправа. Инаку скромниот споменик поставен пред неколку децении во близина на планинското село Главовица, веќе не се наоѓа во лоша состојба на распаѓање, како што беше долани. По барање на граѓаните, надлежните од локалната самоуправа интервенирале и ги санирале видливите оштетувања, што се појавија низ годините под влијание на временските услови. Со тоа е овозможено достојно одбележување на локацијата, каде хероите, предадени и обколени од фашистичкиот окупатор, на 23. март 1944. година ги изгубиле животите. Следуваат информациите од спортот. Викендов ќе се одиграат надпреварите во првата фудбалска лига за жени и во третата лига Исток. Женскиот фудбалски клуб Кочани ќе гостува во Куманово против Речица, а Осогово е домакин на Плачковица од Радовиш.
Во М12 кошаркарската лига Баскет Дино во Скопје ќе го игра за останатиот надпревар против Водно Санс. Викендов екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани ќе ги продолжи надпреварите во пролетниот дел од првенството, откако во претходното коло беше слободна. В недела ќе се игра редовното 12-то коло, во кое девојчињата на тренерот Оливер Јовановски ќе патуваат во Куманово на средбата со екипата на Речица. Со оглед што Кумановки во годинашново првенство не прикажаа кој знае каква игра и имаат само една победа, во моментот се на последното место на табелата, поради што може да се очекува дека нашата екипа ќе има лесна задача. Во моментот, женскиот фудбалски клуб Кочани е на 6-то место со 10 бода, колку што има и борец од Велес, но поради подобрата гол разлика, нашите девојчиња се во предност. Во третата фудбалска лига, овој викенд ќе се игра 20-тото коло, а фудбалерите на Осогово ќе бидат домакини на Плачковица од Радовиш. Се работи за тежок меч, со оглед што Радовишани се на втората позиција и се меѓу кандидатите за пласман во врвот на табелата и за влез во второлигашкото друштво. Жолто-сините се охрабрени по минатонеделната победа во Делчево против Брегалница Голак и ветуваат дека на средбата на Никола Мантов в недела нема да им дозволат на гостите да се радуваат. Инаку во моментот кочанскиот третолигаш има 33 бода и се наоѓа на четвртото место зад Каменица Саса, Плачковица и Беласица. Во првенството на третата кошаркарска лига Викендов ќе се игра 14-тото коло, кое е и последно од регуларниот дел, а Баскет Дино требаше да се сретне со борец Евробрик. Со оглед што Велешани се откажаа од учество во лигата, нашата екипа ќе ги добие бодовите со техничка победа. Во младинската М12 лига пак, кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров во Скопје ќе го играат за останатиот надпревар од пред две кола против екипата на Водно Санс. Во оваа лига младите кошаркари на Баскет Дино и понатаму се без посериозна конкуренција, па се очекува од гостувањето во Скопје да се вратат со победа. Инаку, закажаната средба против МЗТ, што требаше во Кочани да се игра викендов, е презакажана за во вторник, со почеток од 18 часот. Таа е од голема важност за двете екипи, бидејќи победникот од неа ќе го реши овогодишниот шампион во лигата. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во ова петочно издание на вестите на Канал 8. Ви посекуваме пријатен викенд. Довидување.